Добро, а како гледаш на потомство, знаеш, бидејќи тоа е една од работите кои доаѓаат заедно со ова второ, односно со семејство и така натаму и Не гледам никако, пошто немам емотивен однос према потомство, ништо. Јас сум сингл, цел живот вежбам сингл и малце е себично од мене и ја немам никакви, ни да се жалам, ни да се фалам, ама немам однос кон тоа никаков. Добро, а близок човек кога ќе ти рече со најдобра намера, нели, ама нели би ти било криво, сепак ти си Владо Јаневски, на друго да немаш, нели, као деца и така натаму и така. Точно така би ми се мешал у живот, не би ми бил близок пријател. Така? Да. Зашто не би те знаел доволно добро? Затоа што ја не се мешам во туѓите одлуки. Јас сум најдобар другар со човек кој што има шест деца. И ја му викам, те сакам, те почитувам, сакаш шест деца, свака част. Ја, стварно шест? Ја кој што не сум сакал да поднесам едно дете да растам, ја тотално да се респектирам кога некој сака да има шест деца. Така да, формулата моја за животот, моја и неговата, не мора да се совпаѓа за да ние бидеме пријатели, другари, истомисленици, пајташи. Истиот чевел, тебе ти е таман, мене ме жулја, него му е голем, нема една формула за среќа. Така кога некој ќе рече некој за среќа ти требаат деца, фамилија, све. Као дефиниција. Тоа е неговата формула. Мојата формула не ја наметнувам на друг, ама и тој другиот мене не треба да ми рече као ти си промашил животот, немаш ни жена, ни деца, ни.